Пензионери од Кочани, Виница, Штип и други градови од истокот денеска им се придружија на незадоволните пензионери од другите градови во државата на генералниот протест што се одржа пред Сојузот на Здружението на пензионери на Македонија, Министерството за труд и социјална политика и Владата на Република Македонија. Координаторите на иницијативните одбори кои им се обратија на незадоволните пензионери го истакнаа основното барање за линеарно зголемување на пензиите од 3500 денари и утврдување минимална пензија од 18.000 денари. Покрај тоа се побараа реформи во пензинската организација, која недоволно се бори за правата на пензионерите. Претставничката на прилепските пензионери истакна дека протестите и борбата ќе продолжат се до исполнување на барањата. Таа нагласи дека пензионерите се на протест бидејќи се понижени со срамно ниски пензии. Срамно е тоа што некој дозволил овие изнемоштени луѓе да излегуваат на улица и тука да ја бараат правдата.